Програми наменети за целата публика. Драги мои, добро вечер, добро дојдовте. Јади Бурек, Сител 3 телевизија. Овој стимпанк изворедно дизајниран предмет е вечерва тема на емисијата. Секако нема да разговараме со него, туку ќе разговараме со неговиот креатор, кој е првпат гостин во мојата емисија и вечерва првпат го гледам и го запознавам. Добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, по-добро ве најдов. Вашето име е Петре Ристевски, вие сте електроинженер, вие сте иноватор и собственик на компанијата Дарис. Да, Дарис инженеринг. Дарис инженеринг. Ја веќе имам некоја малце представа, добро проучив од вашата веб страна, но ќе ви дадам вам можност вие ова добро да го раскажете. Во суштина, почитувани гледачи, овој изворедно дизајниран предмет што можете да го ставите у нуово арт како украс дома, во суштина е еден корисен предмет кој спасува животи. Се работи за громобран. Но громобраните вообичаено од мојата општа култура ги знам, тоа се многу гломазни. Тоа се опасни средства кои се премачкани со радиоактивни изотопи, кои придонесуваат да ги привлекуваат молњите. Ова е нешто сосема друго. Она што ми го привлече вниманието е дека се работи за направа, така наречен паметен громобран. Можеме да почнеме една обшта презентација воопшто, за да можеме да ја знаеме и суштината, бидејќи ние знаеме, громобран е громобран, ќе удри струја и ќе направи белја. Толку. Но малце е посложена таа ситуација, природата што го создава. Така, една кинеска поговорка вели, ако го знаеш непријател, битката ти е половина добиена. Одлично кажа. И заради тоа се правени голем број испитувања, значи од познатиот Бенджамин Франклин, кој што се смета за татко на громобранската техника. Да, познатата приказна со клучот. Свилата и клучот. Така, познатата приказна со клучот. И од тогаш наваму, еве, до денеска, најразлични технологии, огромен број научници работат на таа проблематика и дојдено е конечно до она што во моментов е врв на оваа технологија. За среќа тоа е наш производ, македонски производ. Станува збор за модуларен громобрански фаќач. Модуларен значи дека може да се надоградува. Значи, пожелба, корисникот она што го сака или она што проектантот ќе го димензионира како необходно, потребно за громобранска заштита на еден објект, може со соодветни модули, за да објасниме како тоа изгледа, многу едноставно како што секој компјутер се надградува со картички. Меѓутоа, како што реков, за да се стигне до овде, морало да се проучува многу во природата, да се знае што всушност представува молњата, од каде потекнува, како се развива, колку време се развива и така натаму. Значи, цела една наука која што на крајот, кога веќе ја знаеме како појава, можеме да создаваме уреди и средства за заштита од молња. И оно што е најинтересно е дека молњата е единствената природна појава од која што човекот успел успешно да се брани. Значи, не постои друга природна појава од која што можеме да се браниме. Урагани, ветришта, дождови и така натаму. Не, само од молњата. Хвала што не спомна земјотреси и поплави, вака траумите да не им ги возбудувам на моите гледачи во пуштени вечерва. Так. Добра е оваа перцепција. Не сум го размислувал дека ние успеавме некако од молњите да се одбраниме, иако и ден денеска луѓето страдаат од молњата. Како се создава молња? Што е во суштина тој електричен процес? Да, молњата представува едно грандиозно джиновско електрично празнење кое што се одвива од облакот до земјата. Меѓутоа, тоа е она што ние го гледаме само, а тоа е само некои 20% од она што всушност се случува. На вистина? Да. 75 до 80% од сите молњи кои што воопшто се случуваат, се создаваат на планетата,
се случуваат или внатре во облакот, така наречени внатре облачни молњи, или помеѓу самите облаци, значи може и помеѓу два соседни облаци да се јави. Евентуално има и така наречени надоблачни феномени, познати како мегамолњи, кои што се случуваат над облаците. Тоа е една цела наука која се разви во последните 15 до 20 години. Ало што ми го кажавте, мислев дека е теорија на заговор, гледајќи ги сите оние видеа за надоблачни молњи кои идат. Доста имаше спекулации околу нив, но нема да навлегувам, ова ме изненадивте позитивно, значи точни биле тие работи. Да. Многу спекулации имаше за тие молњи, но вие како електроинженер сте ги проучиле добро и добро знаете, значи сепак се случуваат молњи кои одат кон до стратосферата. До стратосферата, да. Ќе во презентацијата што ќе ја направиме, гледачите ќе имаат можност да видат баш она сликовито на презентацијата. До каде досегнува? Значи, ги има најразлични типови. Ореоли, ластари, виленици, сини млазеви и така натаму. Цела една наука, тоа е фантазија, што се откри последниве 20-тина години, снимено со сателити, со авиони кои што летаат на поголеми височини и така натаму. Значи, ја сега ќе се свртам на ваму, да дигнам нозе на маса и да уживам. Маусот и тастатурата и мојата страна ви ја препуштив со се компјутерот за презентација. Само за да ги смирам моја фамилија, што се вознемирени, како не бе, овој предмет е громобранот, да, кој вие го правите и го измисливте и го создадовте. Да. Така, ја нема никаков проблем, не изигравам Марија Кири, нема никаква радиоактивност, бидејќи сите имаат некаква радиоактивност, вашиот сосема поинако, кој подоцат ќе го објасниме, нема никаква опасност. Не, апсолутно не. Еколошки производ, комплетно 100% рециклабилен, со сертификат од Институтот за јавно здравје при Министерството за здравство, дека не е радиоактивен, испитан во лабораториите на институтот, така што апсолутно еколошки и не радиоактивен. Пред да почнеш уште само ова, ти го дизајнираш? Да. Фантастичен. Како десе филм е онака, многу ми се допаѓа. Ова велам ја би било убав украс дом. Да. Молам, повелете господине, одиме со вашата презентација. Благодарам. Најпрво да изразам благодарност и до сопругата, затоа што помагаше околу дизајнот. Ова чини, она не чини, овде поправи, овде доправи. Така што... Знам, која готва мистото и мене ми се случува. Се ви е јасно понатаму, да. Се ми е јасно. Кај може без сопруга ова да се направи. Така. Добро, можеме со презентацијата да не се претворива во диалог за сопругите и нивно прекумерно фалење. Значи, и ние имаме приватен живот и животот мора да ни биде во некој еквилибриум. Така. Значи, станува збор за најсовремени технологии за громобранска заштита. Презентацијата е поделена во два дела. Ќе одиме на брзина да ги поминеме. Првиот дел, општо за молњата, типови и така натаму. Да ги запознаеме прво гледачите во општи црти што значи молњата. Значи, молњата е, како што рековме, електрично празење, грандиозно. Од облакот кон земјата, она што го слушаме како звук кој што се јавува по појавата на молњата, се нарекува гром, а оној татнеш кој што одекнува од просторот се нарекува грмотевица. Науката која што се занимава со проучувањето на молњата и појавите околу молњата се нарекува фулминологија, потекнува од латинскиот збор фулмине, што значи молња. Нормално, научниците кои се занимаваат со оваа област се нарекуваат фулминолози. Постои една цела наука која што ги дефинира поедините делови од фулминологијата, се нарекува изокерауника, и ги определува областите на земјата кои што се електрички активни. Потекнува од грчкиот збор кераунос, што исто така значи молња, и она што со кое сите сме запознати и што е природна појава, а тоа е стравот, неоправдан страв од молња, се нарекува кераунофобија. Како тоа неоправдан? Најоправдан страв е од молња. Ве молам, господи, единствено ако сте имуни вие на молњи, ве разбирам. Како беше неоправдано, вика, тоа се случува во микросекунди, нема ни да го осетиме. На сликата е представена една мапа, светска мапа, така наречена изокерауничка мапа на светот, така што во различни бои е представена густината на удари на молњи, односно денови со грмотевици во текот на годината. Ќе забележат гледачите дека во околу екваторот, значи во екваториалните подрачја,
постои најголема густина, најголема зачестеност на денови со грамотевици, која што може да надмине и над 200 денови со грамотевици во текот на годината. Македонија е во подрачјето со околу 40 до 60 денови годишно со грамотевици. Оваа мапа постојано се менува. Зошто? Заради климатските промени и одина полошо. Илустративно, 16 милиони, значи околу 16 милиони грамотевични бури годишно се случуваат на планетата. Значи не грамотевици, туку бури. Бури, а секоја буря може да донесе по стотици. Така е. Така што меѓутоа во просек околу 45 удари на молња се случуваат секоја секунда, некаде на планетата. Секоја секунда имаме 45 удари на молња. Ова е така наречената изокерауничка карта на Република Македонија според стандардот МКСНБ 4803, наш национален македонски стандард од 2000-та година. Се забележува дека крајните источни и крајните западни делови од државата се изокераунички поактивни. Значи во оној планински масив на истокот и на западот има поголема концентрација на денови со грамотевици. Градот Скопје исто така се наоѓа во такво подрачје. Централниот дел на државата има околу 30 до 40 денови со грамотевици и делот околу Гевгелија е некако помалку активен со 20 до 30. Подпрашање, зошто Скопје одскокнува од цела оваа ситуација? Предпоставка е, значи, во дискусија со колеги, дека може би бетонот кој што го има масивно во Скопје придонесува за некакво сушење на земиштето под него и така натаму, и дека може би тоа е една од причините заради која Скопје се наоѓа во ова подрачје, меѓутоа точно никој досега не дефинирал. Типови молњи, постојат повеќе типови. Првата е така наречена тивка молња или позната како оган на Свети Елмо, која што се јавува најчесто на шилестите предмети, значи може на врвови од листови, на роговите од стоката, овде е представена слика на врв од авион и така натаму. Така наречена топчаста молња, која што е всушност топка од плазма, која што на неколку метри над земјата слободно се движи. И ова науката дефинира тврди затоа што Растев како помлад дека како мит беше топчастата молња, дека дали постои, дали не постои, теории на заговор. Дефинитивно постои и таа знае да прошара, да влезе низ ѕидови, низ стакла, првиот метален предмет што ќе најде, на кој што ќе најде, а да биде заземен, ќе се испразни во него. Онака со бучен татнеш. Така. Не дај Боже да ја подкачиш. Ако нешто тако светлуцаво не шета. Да, струја, тоа е буквално плазма, да, буквално плазма. Да. И она на што најчесто се мисли кога ќе речеме молња, тоа е така наречената линиска молња. Значи потсетува едноставно на црта на линија. И таа ни е најинтересна заради заштитата. Има фантастични особини, брзина околу 200.000 метри во секунда, илустративно преку 732 милиони километри на час, ако тоа го претвориме веќе во некоја брзина, може да носи струи поголеми од 200.000 ампери. Две третини од брзината на светлината има. Да. 30.000 келвина, тоа е некаде околу 30.000 целзиусови степени. Приближно исто, чисто за илустрација, површинската температура на Сонцето има околу 8.000 келвини. Така. Значи, ова е некој... Како внатрешноста на Сонцето. Ете така. Може да носи енергии поголеми од 1000 киловат часови. Најчесто тој ранг е од 300 до 3000, меѓутоа сепак и поголеми од 1000 киловат часови. И нивото на звук, громот што го произведува, може да достигне до нивоа 100 до 120 децибели. Чисто за илустрација, тој веќе ниво на болка, на човечко уво. Знаеме, су бил на метал концерт. Да. Ова се типови молњи чисто како илустрација, што значи не плочеста, пајачеста, најчесто се визуелно декларирани во која група припаѓаат. Ова е само дел извадок. Чисто за илустрација, долу има нуклеарна молња, забележани се при испитувањата на атомските бомби, да, и со супербрзи камери е снимено дека сепак и во онаа печурка која се јавува, од икс причини се појавуваат и од истите и причини, затоа што и вулканската триење на суви честички придонесува. Токму така. Так, јасно ми. Так. Значи, кратко, постојат неколку типови. Внатре облачна, која што се случува во внатрешноста на облаците, помеѓу облаци, така наречена облак-облак, и оние кои што ние ги гледаме и ги мислиме како пои молња, а тоа се облак-земја и земја-облак. Значи, може во двата правци да се развива.
Оно што го спомнавме се надоблачните феномени, оно што се разви како наука последниве години, гледате до 100 километри нагоре може да одат со тие ореоли, медузи, виленици и така натаму надоблачни феномени во знаете, во високите што беше, делови од атмосферата. Што беше доскоро целата теорија на заговор за овие надоблачните, бидејќи науката немаше објаснување, НАСА ги сними, ги објави без објаснување, се мислеше дека е НЛО, дека е надприродна појава, бидејќи незабележено до сега човештвото во својата историја ги немаше перцепирано. И се фантастични, и со првите летови веќе се забележува тие чудни феномени. Да. Тоа е неверојатно. Значи, од облак нагоре, нагоре. И тоа човек кој ќе го види, и ако го видите на YouTube и така натаму, навистина делува нешто невообичаено крајно на кое може да се налепат било какви тумачења. Да, повелете. Се уште нема здрава теорија која што ги опишува, меѓутоа она што е забележено е дека се појавуваат во моменти кога се појавува надолна молња. Значи, облак земја кога гледаме молња цртеста некоја, овие се појавуваат горе над облаците. Постојат едно чудо други феномени кои што се јават во радиоспектарот, гледаме пречки на телевизија, во мобилните телефони, на радиоканалите, аномалии најразлични така натаму, а онаму каде што ќе удрат во земјата, струјата кај што ќе поминува создава минерали познати како фулгурити. Може малце збор два за ова? Тоа е поинаку познато и како скаменета молња. Значи струјата на молњата мора некаде да заврши во земјата, добро, во некакво заземјување или ако е во природата некаде низ почвата. Добро. Онаму каде што ќе поминат да ги наречеме гранките на струјата, добро, можат да поминат низ почва која што е богата да речеме со силикати како во овој случај. А ги топи. И заради да, високата температура која што се создава ги топи и создава минерал познат како фулгурит. Значи генерално се работи за силикат. Да, најчесто се силикати. Дали ова нешто има некоја вредност вака, дали е како значајно или корисно нешто се користи ваков минерал? Не сум запознат. Не сум. Не. Добро се извинувам. Не сум запознат. Легитимно прашање во секој случај. Добро. Оно што го гледаме на небото, ние, заради споростта на нашето око, е само една црта молња која што се празни од облакот кон земјата или обратно. Меѓутоа, со супер брзи камери е снимен развојот на молњата во фази. Тоа се четири фази. Првата фаза е така наречено коронско празнење, се случува во некоја ќелија горе на облакот, се создава така наречен канал на молњата. На врвот од каналот најдолу се наоѓа така наречената глава на лидерот и тој во себе постепено собира електрицитет од облакот. Во следната фаза, насобирајќи електрицитет, тој почнува да скока. И затоа ја гледаме како испрекршена линија. Се нарекува скоковит лидер. Полека се спушта кон земјата. Значи ќе собере. Дали науката веќе утврди зошто нема права линија, туку има? Читав дека се работи за ионизација на дел од воздухот, каде што струјата најдолго го прави, си се создава некаков канал. Или другата теорија е дека самиот електричен набој па ги создава тие канали кои никогаш не се исти и секогаш се различни. Што се последните сознанија? Што знаете? Оно првото. Оно првото, да. Значи, први се создаваат ионизирани стримери. Тие се викаат стримери, да. И низ нив поминува. Да. Значи. Како доаѓа низ тој канал веќе формиран електрицитет од облакот, се собира околу главата на лидерот. И тука концентрацијата на полнежи е најголема. Тие создаваат електромагнетно поле околу себе. Добро, дали секогаш негативно наелектризираните честички се во облакот, а земјата е позитивно наелектризирана, па доаѓа до тоа, или има виз верса? Постојат така наречени позитивни и негативни молњи. Во 90% од случаите се негативни. Кога се случуваат позитивни? Најчесто тоа се на поголеми надморски височини. Јасно, сватам. Или кај повисоки објекти. Да речеме 200-300 метри повисок објект некој, веќе кај нив се јавуваат обратни молњи, значи нагорни така наречени молњи. Добро. Поведете се извинете. Добро. Ништо, се во корис на презентацијата. Скоковитиот лидер спуштајќи се кон земјата, ова е веќе интересен детал, објектите кои што се наоѓаат на површината на земјата веднаш под надолниот лидер, почнуваат да одговараат. Значи, и тие почнуваат да исфрлаат така наречени нагорни стримери. И тие сега се надпреваруваат. Кој прв ќе се спои со надолниот лидер на молњата? Оној кој што ќе се спои се нарекува поврзан стример, односно горниот поврзан лидер, и тоа се формира каналот
Еве го веќе овде, така наречен поврзан лидер, и тогаш се формира каналот на молњата од облакот кон земјата. Тоа е, значи, дошол мајсторот и поставил каблите и сега ќе протече струја. Така. А тоа се го прави природата. Така, во тој момент... И тоа е милисекунди. Микросекунди. Микросекунди. Микросекунди се веќе во прашање тука. До тука се 10, да речеме, до 20 милисекунди додека се развива и веќе почнува третата фаза, така наречено главно празнење или повратен удар. Полнежите кои што се наоѓаат на земјата, сега по тој формиран канал се враќаат нагоре на кај облакот, односно се движат нагоре на кај облакот, за да ги неутрализираат полнежите кои се наоѓаат во каналот, а кои дошле од облакот. Со други зборови, вака стручно кажано, кој што ве разбрав, за да разбере и човек кој нема никаква обшта култура од ова, се работи дека природата едноставно ова го прави за да се избалансира. Топно, имаме премногу негативни или премногу позитивни, и сите овие празнења се да дојде до некако повторно еквилибриум. Токму така, се неутрализираат едноставно. Фала вие. Четвртата фаза е така наречена повеќекратни или последователни празнења. Тоа е она повеќекратно светкање што го гледаме. Во различни делови од облакот се балансираат полнежите, повторно се празнат низ истиот канал затоа што тој веќе формиран. И тоа се многу брзи празнења, затоа се нарекуваат стреловиден лидер, кога цел облак ќе се испразни, тогаш имаме така наречено комплетно празнење. Значи, водените честички во самиот облак при нивното динамично движење се наелектризираат. Да. Не може еден облак да се испразни. Се додека он постои, во него он ќе креира. Так. Тоа е исто како со волне на како да земеме балон да го триеме од коса, ќе се електризира. Так. Се додека тоа се случува, додека потполно не се дезинтегрира облакот, токму он има така потенцијал електричен. Токму така, во себе содржи електрицитет. Овде се представени последици од молњата, знаеме, разорна појава е, погибија на луѓе, повреди, погибија на стока. Ова целата молња се пресликала кај човеков. Комплетно кај што поминала, оставила трага. Неверојатно. Оставила трага. Чудо и како преживел. Добро? Ене го на што го зборувавме, дека објектите мора конечно да имаат некаква заштита. Така. Ова е Бурџел Калифа, мислам се викаше високата. Највисоката. Така. Ете така. А хотелот кој што е во кој што удрила молњата е адрес Дубај Мол Хотел. Ова е случано во март годинава, значи сликата е направена од страна на АББ, познатата светска фирма АББ. И едноставно е кажано горе дека не претпоставувајте дека вашиот објект се наоѓа до објект кој што е повисок и заради тоа сте заштитени. Не сте. Секој објект мора да се штити сам за себе. Оваа слика доволно зборува. Да, со ова завршивме со првата презентација. Да. Општо за молњата, значи да добро, да се добие впечаток што всушност имаме. Може би е интересно да се каже дека по пронаоѓањето на громобранот од страна на Бенджамин Франклин и таа наука веќе кога се проширила во светот, станале во мода така наречени чадори со громобрани. Дамите и господата од тоа време носеле чадори со спуштен спроводник кој што се влечел по земја. Јасни ни се последиците доколку не дај Боже удри во ова. Меѓутоа, и комшијата му имаше вакво, Бог да го прости. Ете така, можеме да одиме со... Добро. Со втората презентација. Со развојот на технологијата се развивале најразлични системи. Постоеле така наречени, значи, првите Франклинови фаќачи, ден денес се користат. Фарадееви кафези, радиоактивни громобрани и така натаму. Првата електронска технологија со обид да ги замени радиоактивните громобрани, се така наречените громобрански фаќачи со вграден уред за рано стартување, скратено КФУРС. Првиот патент е направен во 1986 година во Франција, со брендот Превектрон, фирмата била Инделек, и издаден е оној француски познат стандард во оваа технологија, NFC 17102. Денес во светот има преку 100 производители. Во Европа се околу десетина. Горди сме што сме едни од тие 10 фирми во Европа. Дарис. Дарис инженеринг, да. Така. Како што може да се види долу лево на слайдот, уште првата година биле преку 4000 инсталации направени во светот и гледате со каква прогресија растело за секој 10 години, се очекува оваа година бројот на инсталации да надмине преку 800.000 во цел свет.
колку сме биле ние заостанети, на пример, добро, лично за мене ќе зборам, ја се извинувам. Може би гледачите и стручната јавност секако дека се позапознати. Ја мислев дека е тоа радиоактивна една жица која се става, но дека технологијата отишла наваму, на вистина сум изненаден. Забранети се радиоактивните со закон од 88 година, 1988 година. Да, ние скоро иако, ги заменувавме. Иако се уште постојат, секаде каде што биле монтирани, зборам за земјите од источниот дел на Европа, се уште постојат недемонтирани. Во Македонија работата некаде пола-пола. На слајдот се прикажа и неколку типови од оние што најчесто се користат или може да се сретнат во Македонија. Добри имења, Интерсептор, Петекс, Викинг, Превектрон, Превектрон, Инджеско, нашиот Веда Тотал, Ширтек, ПДЦ, Дайнасфер и горе ПДЦ уште еден. Како ликови летало од некој SF филм. 2004 година е патентиран ласерски громобрански фаќач. Тоа е исто така наш патент. На вистина? Да, меѓутоа заради проблем со технологијата, со ласерите, во смисол дека се уште нивните димензии се премногу големи за да може да се сместат во еден фаќач. Ова е технологија на иднината практично, меѓутоа и буквално технологија на иднината, затоа што гарантира 100% заштита од удар на молња. Чисто илустративно, Скопје, цело Скопје, може да се заштити со 3 вакви громобрани. Значи, направена е пресметка, математика, со 3 вакви громобрани, ласерски, цело Скопје може да се заштити со 100% гаранција од удар на молња. Фрустрација овде ка негде ка во плексусот, дали сега да ве грабнам овде ка да ви исцедам за ова, или првим да идеме за ова, па да се вратиме на ласерски, ајде довршете ја. Ќе одиме понатаму, па после ќе се договориме како да. Да. Современите технологии за громобранска заштита во Македонија започнуваат да се применуваат од јануари 98 година. Денес има оваа презентација некаде од пред 5-6 месеци. Значи сега е веќе бројката над 500 парчиња, реков околу 10 брендови. Имаме национални стандарди од 2000-та година, значи најсовремени. Но вие сте единствен македонски. Така? Има друг производител? Нема. Вие сте единствен македонски. Една од 10 фирми во Европа, од кои што 5 се во Франција. 5 се во Франција, има Шпанија, Австрија, Турција. Добро. Кај објекти, значи, најголем дел се применуваат на стопански објекти. Преку 98%, повеќе заради законската регулатива, заради која, со која се определува дека се задолжени да инсталираат громобранска заштита. За жал, само 2% од домаќинствата во Република Македонија на кои што е инсталиран, од вкупниот број инсталирани електронски громобрани, само 2% се отпаѓаат на домаќинства. Она што е многу битно е да се согледаат недостатоците на постоечките технологии за да може да се развие нов производ. Сите досегашни технологии се пасивни, значи ударна точка чекаат, ако ги удри, ако не ги удри, уште подобро. Немаат техничка интеракција меѓу себе, секој постои сам за себе. Значи како е димензиониран така останал, дезинтегрирано дејствуваат. Токму тоа. Јас ќе си го штитам овој објект, тој ќе си го штити другиот објект. Имаат еднократна реакција. Ако фати, фати, ако не фати, байпас. Немаат само диагностика, значи мора да оди инспекцијска екипа на терен, да провери дали е сета таа инсталација исправна или не. Тоа одзема време, одзема ресурси, одзема чини многу пари и така натаму. До сега не постои громобранска технологија која што има инсталации поточно, кои што има така наречени алармни особини. Значи да може да ве предупреди на доаѓа невреме, се ближи од таа страна, на тоа расстојание и така натаму, имаат фиксни заштитни параметри. Значи еднаш кога сте го поставиле, ништо не се менува во следните 100 години. Тука настапува новата технологија. Тоа е нашиот така наречен модуларен громобрански фаќач Веда Тотал. Нова громобранска технологија, идејата е од 2004 година, концептот е развиен во 2012 година, проверен на Електротехничкиот факултет во Скопје, тоа беше моја магистерска теза, и откако во високонапонската лабораторија на факултетот беше констатирано дека концептот работи,
беше дизајниран конечниот производ. Производот е вертикално компатибилен, вели, со постоечките технологии. Односно, може слободно да замени било кој досега постоечки систем. Има така наречена отворена надградлива архитектура. Значи, внатре има едноставно матична плоча, на која што преку еден приклучок, джек, порта, може да се приклучуваат надворешни модули. Со било каква функција, тоа се така наречени модуларни проширувања. Некој од нив можеме да го програмираме со алгоритм, со така наречени интелигентни карактеристики. И оно што е најважно, има многу брза и едноставна инсталација. Целата инсталација, чисто илустративно, може да се заврши за 2 до 3 часа. Екипа од двајца работници. Завршивте со презентација? Само кратко. Ја мирно чутам, чекам. Ќе завршиме веќе при крајот. Нема проблем. Значи, сите склопови се редат во низа, имаат меѓусебна координација, микропроцесор внатре ги координира меѓу себе и тоа е така наречената модуларна архитектура. Најразлични надградби може да има. Континуиран мониторинг на молњата и така натаму, ќе разговараме. Не, вратете го, слободно прочитајте ги. Комуникација со изокеранички системи. Тоа значи дека може да комуницира со сателити, со хидрометеоролошки заводи и така натаму. Со фаќачи со сродна технологија, да се договараат меѓусебно, во наводници да се договараат, нели, кој како ќе ја прифаќа молњата. Аудиовизуелно да алармира, да сигнализира со пораки, може да ви испрати SMS, MMS порака, имејл, дека надоаѓа молња или најразлични статуси. Може да го калкулира, да го пресметува движењето на лидерот на молњата кон земјата. Ме прашуваат многу често за ова, што значи, вика, тоа толку брзо се случува, многу едноставно. Калкулација на движењето на лидерот на молњата? Да. Добро? Да. Микропроцесорот кој што може едноставно да го вградите внатре, веќе со брзини од 1 гигахерц или кои да се веќе овие современи компјутерски микропроцесори, а молњата се движи со брзина која што е 1000 пати помала. Така што самиот фаќач има 1000 пати поголема брзина на делување од самата молња, не е никаков проблем за него да пресметува во од каква е патеката на молњата. Се што се случува околу него може автоматски меморијски да запишува, да разменува регистрирани податоци со мрежи, со корисникот меѓу себе и така натака, да се само диагностицира, мрежно да се интегрира во системи и така натака. Значи, бескрајно многу можности. Испитане во светска лабораторија, нострифициране на електротехничкиот факултет, повторно тој сертификат во Скопје, доделена му е CE значка, значи можеме да го извезуваме по сите оние европски норми. Еве таа нострификација. Производството е во 4 модели. Она што е најважно дека развојот на основниот модел во сите 4 модели е поддржан од Фондот за иновации на Република Македонија. Беше тоа едногодишен проект кој што заврши оваа година, меѓутоа успешно се заврши, така што добивме 4 квалитетни производи кои што веќе се пласираат и се поставени во Македонија и штитат веќе одредени објекти. И оно што со Фондот за иновации исто така успеавме да го развиеме, еден софтвер, VEDACAD софтвер, кој што им помага на инженерите да димензионираат громобранска заштита со овој тип на громобрани. Целиот е на македонски јазик. Во моментов најсовремен софтвер за громобранска заштита кој може да се најде на пазарот, ги димензионира сите делови од една громобранска инсталација. Значи, изработува професионални решенија веднаш и со ова, за да скратиме многу приказката со презентација, можеме да одиме со прашања и дискусија повеќе. Да, ќе ги вклучиме гледачите. Ма какви гледачи? Ја имам 30 милиона, нема шанси да стигнат па до Сабајле да ја тераме. Окей, вака. Што содржи ова во себе? Тоа е прашање што најчесто се поставува. И најлегитимно. Да, добро. Производот е патентиран, така што нема да навлегуваме во технички детали, ќе одиме општо. Прилик, општо. Да. Оно што е најглавно на него... Сакам да разберам. Што е тоа што го прави паметен? А не... Значи, ова е активен громобран. Да, ова е активен громобран. Што е тоа што го прави активен? Што е тоа во него што е различно од пасивните громобрани? Ајде, ќе одиме со ред, сега ќе го стркаламе наваму. Да, повели го.
Средишната, така наречена средишна шипка е континуирана од врвот до подножјето. Значи тоа вака се монтира. Так. Добро. Да, го креваме, ова е некој 5 кила. Леле, колку убаво изгледа, фасциниран се. Ударот на молњата се случува околу врвот. Добро. Струјата продолжува низ целата средишна шипка и од подножјето продолжува на јарболот, одводен спроводник и завршува во заземјувачот, односно во земјата. Оно што го прави активен е електрониката која што се наоѓа во долниот дел на куќиштето. Значи, има електроника внатре. Има електроника внатре, да. Значи, овдека поминуваат стотици милиони волти, киловолти и така натаму. Ампери. Да. Ампери. А таму има внатре електроника која го да. Преживува сето тоа. Електрониката е тестирана. Тие десетици илјади келвини. Вау, добро? Електрониката е испитана лабораториски со 100 удари последователни. Заштитена е соодветно за да не прегори. Тоа е така наречен Фарадеев кафес во кој што е заштитена внатре и се наоѓа во долниот дел на куќиштето. Доколку сакаме громобранот да го прошириме со повеќе можности од основната само да служи како фаќач, односно да му вградиме, да речеме, интелигентен алгоритам, да ни јавува телефонски, SMS, преку имејл и така натака, било каква интеракција со корисникот или со некоја мрежа изокераунничка, тогаш преку USB порта можат да се поврзат повеќе модули, имаме видео за тоа, можеме да го видиме, 3 минути трае. И со контрола на тие модули врз работата на громобранот се делува на комплетните процеси кои што се случуваат околу него и оние дојави до корисникот или до изокероничката мрежа. Што го прави смарт? Дали он потполно самостојно, например, има електроника во него, така да. Рековте? Дали таа електроника постојано работи или е потребно напојување? Рековте дека овој кабел да. Е за модуларните системи. Да. Да. Какво е напојувањето? Дали има собствено напојување он? Кое трае долго, па ја прави таа електроника да биде активна цело време. Овој модел што го имаме овде да? Е без оние паметни свойства, модули и така натаму. Значи, ова е гледам, основната да. Верзија, матична плоча. Дали таа матична плоча е активна? Таа е активна, меѓутоа има еден интересен феномен кај струјата, кој што се вика електромагнетна индукција. Добро. И која што влијае во внатрешноста на електронското коло, на тој начин што помеѓу овие две полутопки, во случајов, се појавува електричен напон, кој што имате магнети внатре? Нема магнети, не. Не? Се користи феноменот на електромагнетна индукција во смисол, кога надоаѓа молњата од облакот кон земјата, таа создава електромагнетно поле, кое што е променливо. Значи, таа се движи, создава променливо магнетно поле. Значи, пред да се случи молњата, промените електромагнети кои се случуваат, го активираат. Токму така, активира... се случуваат и овде. И дел од таа енергија која што со себе ја зрачи молњата, односно лидерот на молњата, се индуцира во самиот громобран. Значи, што пред да, пред така, да удри. Тоа е целта, затоа се нарекува рано стартувачки. Ама што е тоа што он... Како работи? Што он во суштина ќе направи да. За да го предпоставувам дека паметен е затоа што се активира, но и го привлекува громот да удри во него, а не наоколу. Ова е првиот громобран кој што има повеќе активно дејство, повеќе кратно дејство, се извини. Добро. Тоа значи следно. Кога молњата наидува, таа создава електромагнетно поле што создава доволен напон за напојување на оваа електроника. Испитано, проверено, досега активно. Во моментот што се случува, индуцираниот напон ја активира електрониката во внатрешно, значи таа е пасивна готово, кога нема ништо. Во моментот кога се активира, што се случува? Дел од својата енергија, која што веќе ја собрал овој громобран, добро. Се активира преку овие искришта, од околу и овде горе. И создава така наречена електрична ионизација на околниот простор. И ги создава каналите. Таа електрична ионизација значи дека атмосферата околу него е побогата со електрични полнежи или кажано е електрични поспроводлива од останатиот дел на просторот. Браво. Струјата браво. Едноставно ја следи патеката со помал отпор и ја бара.
и го насочува тука. Ама ова не се случува еднаш. Ова коло реагира повеќе пати. Ако еднаш промаши, повторно реагира. Ако повторно промаши, повторно реагира. Така што цело време додека молњата се спушта кон земјата, овој громобран реагира. За разлика од другите, кои што реагираат само еднаш. Овде има повеќе кратно дејство. Доколку се вгради оној модул за со интелигентни својства, добро, тогаш овие реакции можат со одреден алгоритм да се контролираат. Во овој случај, оваа електроника што е базична, вградена внатре, е доволна да ги има овие повеќе кратни реакции за громобранот да реагира доволно пати за да биде веродостоен за својата намена. Меѓутоа, со интелигентни карактеристики, тогаш веќе може да се договара и со други блиски громобрани, кој да ја преземе активноста, кој прв да реагира. Или, народно кажено, кој да ја фати молњата. Дали има во ова ваша иновација нешто оригинално што го нема? Патент ваш дали има овде? Дали оваа технологија... сакам да направам дистинкција. Рековте дека оваа технологија одамна се применува, одамна, да, релативно одамна, да, и дека има 10 производители. Што значи нешто од оваа технологија е веќе и позната. Дали користите веќе познати технологии и што е вашата иновативност? Што, по што се разликува вашиот овдека или веќе користите веќе иновации кои се веќе познати и признати во светот? Позната е позната е физиката на развој на молњата. Тоа е она што е, што е познато. Она што до сега не е применето е да постои громобран кој реагира повеќе пати. Значи, тоа е првиот патент, дека станува збор за повеќе кратна реакција. Значи, другиве слични вакви не се како ваши? Не, реагира еднаш и тоа е се. Дури и тие со слични карактеристики, тие 10 компании што произведуваат? Да, да, да. Сите се во принцип декларирани како така наречени рано стартувачки, да, имаат електронски склоп кој што реагира само еднаш. Ниеден не реагира повеќе пати. Значи, вашата оригиналност, вашата иновативност, први и единствени во свет, овде од Македонија, да, проверено и докажано и сертифицирано во лабораторија, да, на електротехничкиот, да, факултет, е овој смарт громобран кој главната карактеристика му е да привлече не еден, туку постојано, значи да биде постојано активен. Готово, готово. Значи не е само тоа, затоа велам, реагира повеќе кратно, тоа е првото. Добре. Може да се надградува. Она што е многу важно, дека што, може да се надградува. Што мене би ми значило кога громобранот би ми рекол SMS, буљо, ке удара гром, мисли му е. Ќе се скриете со време. А така? Ќе се скриете. Добро. Значи, беште деца. Надоаѓа, да, баш така, беште деца. Ќе јави да речеме дека надоаѓа грмотевично невреме. Можете со време да преземете мерки. Колку е обсегот временски кога он би можел тоа да го почувствува? Тој го чувствува на расстојание од 50 километри. Временски? Сега тоа зависи бурата за колку време се развива и за со која брзина надоаѓа. Меѓутоа, тој ќе ви јави, да речеме дека е на 50 километри во моментов, и ќе ви јавува, например, на секој 10. Сега е на 40, сега е на 30, сега е на 20, сега е над вас. Тоа веќе зависи од брзината на развој на невремето. Па, ако го имам јас овој поставено, што би се грижал? Зошто да бегам? Зошто да се вознемирувам? Зависи кај бркај, се наоѓате. Бркај работа, па се наоѓам дома. Да, чисто за илустрација. Аха, така? Чисто за илустрација. Не, мислам дека, знаеш, ако имам современа електроника, скапа електроника, ако е погон и така натаму, баснословно би ми било тогаш да ги заштитам технолошките уреди. Многу добро знаат так моите гледачи со кабелски телевизии, кој ќе им пукне гром, ми прегоре фрижидерот, топ, ми так прегоре телевизорот, компјутерот и така натаму, бидејќи све низ мрежата им отишло, а удрило во некоја бандера. Да. Так. Може да речеме на тој начин да се заштитите, например, да во следните неколку минути, 10-15 минути, да исклучите некаков уред од дома. Така, ако е некој погон со критично производство, каде што громобранот би јавил дека невремето е во близина, над тој објект и така натака, може да се прекине производството, за да не настане поголема штета во случај на удар на молња. Велите дека имате и модул за Wi-Fi.
Да, се е тоа можност за комуникација. Предпоставувам дека е тоа некоја апликација која на мобилен телефон ја има корисникот, така? Токму така, би се заедно со модулот би дошла и апликација за мобилен телефон, преку која што може да комуницира корисникот со громобранот и да симнува најразлични статуси или да му јавува еднаш месечно пример само дијагностика да прави, да чисто ќе му јави статус дека е исправен. Може да му јави статус дека на секој удар на молња или дека доаѓа грмотевично невреме. Може да јави статус за временска состојба во околината. Значи да се поврзе преку интернет, се едно како вие може да бидете на другата страна како од светот. Како некој weather station дел? Буквално така. Буквално така. Модул еден кој што ќе се програмира како, да, како временска станица. Имате вие претпоставувам и апликација за такво нешто? Апликацијата не е развиена, значи дел од модулите. Што можам да користам тогаш? Во моментов тоа не е на располагање. Тоа зборува. Така, во моментов тоа е во не е на располагање, во развој се дел од модулите. Меѓутоа, она што е актуелно е дека громобранот може едноставно да се било кој што е повичен, да речеме, и во електроника, и во развој на апликации и така натака, може слободно да развие собствен модул и да го вгради на громобранот и да го користи. Значи, тоа не мора да биде производ на Дарис Инженеринг. Може да биде тајванци. Значи, постапувате како Бил Гейтс. Правиме PC, отворен за токму сите, па затоа се нарекува ако отворен концепт. Тоа е так. Отворен концепт. Значи, кој сака може да го надгради. И графички интерфейс да прави и така натаму и така натаму. Пожелба. Смарт. Сега гледај што ми доаѓа мене на памет. Што е проблем? Сега ќе се вратиме на твојот уред. Мене прво што ми доаѓа е harness of energy. Значи ние најголем проблем имаме да ја зачуваме електричната енергија. Ага. Невозможно е. Таа ја имаш или ја немаш. Така. Тешко се складира, особено нели во оние акумулатори и така натаму. Замислете само сега да можеме оваа електрична енергија некако да ја транскрибираме во електричната мрежа, бидејќи ако имаме смарт поставена една мрежа, како радиотелескопи кога треба да гледаат голема површина на небо, тогаш би можеле или да ги поврземе во мрежа, предпоставувам дека ќе треба некои трафостаници кои сета таа огромна енергија ќе може да ја трансформира во употреблива и така натаму и така натаму, или човек веќе многу посериозно да размислува за складирање на енергија како Елон Маск што ги направи последните батерии од 20 киловати, каде што би можело, не знам ова, да придвижуваат, дали би можело да се користи. Е, вие како електроинженер, дали предпоставувате, ја не сум стручен и малце шлайфувам тука, дали ме подразбира? Дали ако веќе имаш и можеш да предпоставиш, значи поставени ваму таму, па поврзани во мрежа, да ги искористуваш за нешто корисно? Освен за заштита. Заштитата е веќе доволно оправдана, ама еве сега шпекулираме малку. Уште Никола Тесла имал идеја да ја складира енергијата од молњите. Меѓутоа, поздрав е до мојот професор Исто Миновски, веќе е во пензија. Во една прилика го прашавме токму тоа на едно од неговите предавања по техника на висок напон на електрофакултетот. И вели, ајде да направиме една кратка математика на табла, може и усмено, да видиме колку енергија уствари е има една молња. Па затоа сте вие фраери, затоа што знаете математика и на табла се даваат одговорите. Браво, така, да. Повелете. Краток сиже на муабетот со професорот беше дека енергијата која што ја содржи молњата не е доволно интересна за да се складира. Вау. Математиката беше дека треба да соберете стотина молњи за да можете 5 сијалици од 60 вати да ги горите, народно кажено, една година. Да светат една година. Јас се извинувам, предпоставувам дека секој студент на електро ова му е јасно, ама нам не ни е јасно. Зошто? Молњата е многу краткотраен и интензивен процес. И не може да се раздолжи, не може да се продолжи. Првиот проблем е околу складирањето. Значи, човештвото се уште нема технологија да може толку интензивен процес нагло да ја складира таа енергија. Тоа е прво. Второ, тоа е мала енергија. И сега веднаш се поставува прашањето, предпоставувам, позади телевизорите, дека... Како ова може да биде мала енергија? Како е тоа мала енергија кога цепи, дрвја, ѕидови пукаат,
убива луѓе и така натаму. Делува како камшик. Само да, токму така. А пробај ти со камшик ќе те утепа, а пробај ти со камшик да завртиш воденица. Токму така. Значи, сега сваќам аналогијата, добро. Зошто пукаат дрвјата? Чисто за да стане јасно. Дрвото содржи во себе вода, одреден процент. Кога таа вода во краток временски интервал од неколку микросекунди ќе се загрее на температура од 30.000 степени. Каналот на молњата има таа температура. Тоа е експлозија. Значи, доаѓа до нагло испарување. Тоа нагло испарување го расцепува дрвото. А тоа е тоа што... Тоа е тоа. Исто како што во мотор за внатрешно согорување... Да, тоа е тоа. На човекот кој е тоа. Тоа е тоа. Значи, тоа е интензивен процес кој што е бурен. Заради тоа се случува пукање дзидови, расцепување дрвја и така натаму. Често пати збориме како да се превенираме, не би било муабетот, нели? Имаше некои насоки сега, после невремињата, имаше многу електрични празнења во Скопје, особено во краток период. Преку 800 имаше дента, да. Така. Да. Така, феномен, навистина. Да. До сега не запамтам, ја 50 години имам, не памтам такво нешто во Скопје да се случило. Туку, нели имаше насоки, пазете овде, тука да се застане, вака да се постапи, колку толку да се превенира човек, ако некој да преземе нешто. Да си у тој момент на море. Добро. И у вода се бањаш. Бегаш ли у вода или подобро да останеш во неа? Прво, една интересна статистика вели дека од 2 до 5% од сите молњи што се случуваат облак земја удираат во отворено море. Добре. Значи, прво, тоа е многу мала, мала концентрација на удари. Доколку се наоѓате на некој објект, веќе тука ќе бараме место за засолнување во објектот. Затоа што во секој случај молњата ќе удри најчесто во најистакнатиот дел од објектот. Дали тоа ќе биде ярбол, дали ќе биде... Чим си ти во кола, чим си ти во куќа, Фарадеев кафез, струјата стои секогаш на површината, никогаш однатре. Се движи по... Но кога си во вода, ме интересира, само чисто да откокнувај. Ако се најдеме на отворено море сме, нема бегање. Ако сме во објект на море, тогаш во објектот. Некаде ако има место за... Колку е смртоносно една просечна молња да удри во море, а ти да се наоѓаш во морето? Имаш ли некоја представа? Не, можам да размислувам сега, меѓутоа немам... Ај, кажи ми оваа работа. Имаме тука во една од... Извини, што те однесов сосема... Ако, ако, во папките имаме неколку слики за тоа како да се постават луѓето при удар на молња, што се случува и така натаму, па да видат чисто... Ке од хидрометеоролошки завод ке бидат овде кај гости исто така, да тоа нив ке им го оставиме за превенција туку. За овој ваш фантастичен производ, баш се прашував зошто се овие, дизајнот ме одушевува. Ја ово би го ставил вака, дома би го ставил како украс. Е, толку ми се допаѓа овој, иако е индустријски дизайн, а и практичен. Оно што ме чуди, кажете ми која ќе удри молњата со онаа висока температура. Дали и температурата е толку кратка? Дали она се дисперзира ни цело во ова, па се испушта? Колку овој може целиот овој громобран да се загре? Да издржим. Да. Како температура не е мерено до која температура се загрева, иако тоа може и теоретски да се пресмета. Меѓутоа, димензиите на таа шипка се пресметани по светски стандарди, по светски норми, со кои што во најлоши случаи нема да дојде до прегревање на материјалот, нема да има никаков проблем околу електричното спроведување и така натаму. Бидејќи гледам овде, безбедно. Овие делови, од што се направени? Ова е металот, ок, го препознам. Ова што е? Сите метални делови се од прохром, инокс, росфрај, како сакате кажете го. Значи, тоа е нерадиосувачки челик. Пластичните делови се од полиетиленска пластика со молибден влакна. Значи, за да има посебни својства на механичка и ултравиолетова издржливо, затоа што се наоѓа во атмосфера, или сонце цело време го пече, ветер го дува, дожд го врне и така натаму. За да ама може... и гром не го топи. Не, затоа што громот всушност нема никаква допирна точка со пластиката во случајев. Таа струјата на громот, односно на молњата, поминува низ централната шипка. Таа го одбира патот со најмал отпор.
Добро. Колку чини ова? Постојат 4 модели. Цената од најефтиниот е, значи зборуваме без инсталација, само основен базичен модел кој што би бил доволен да речеме за една можеби поголема куќа и двор, затоа што штити и отворена површина. Не постои друга технологија со која можете да заштитите отворен простор. Стадион, не знам, отворен просторот типот на концертни простори и така натаму. Честопати сме виделе како гром удира на фудбалски терен. Да. Да, и знае да ги покоси сите, иако биле и 20-30 метри од ова, сепак, иако е земја, иако има спроводливост, површината каде што е висок напон, е очигледно многу-многу широка на удар на гроб. Токму така. Зависи од самата земја. Значи, од електричните свойства на самата земја. И со ваков громобран, например, нашиот стадион со неколку вакви... Заштитен е со 5. Со 5? Да. Не се од овој тип, меѓутоа со 5 е. Ајде да го повторам прашањето. Са паре. Од 590 до 1250 евра, зависно од моделот, зависи колка в простор сакате да штитите. Сума. Не, не. За спасување. За разлика од странските модели, ова е двојно понапреден, а двојно поевтин, чисто илустративно. Дали дали има заинтересирани странки? Дали сте продале? Дали има веќе во Македонија? Веќе во Македонија има 30 на објекти кои што се заштитени со овој тип громобрани, конкретно со нашиот. Со овој. Да. Браво. Во Скопје има веќе неколку, надвор од Скопје исто така. Кој го става? Не имиња фирми, туку стопански објекти. Стопански во најголем број случаи стопански објекти. Статистиката за жал покажува дека тоа е затоа што законот тоа го налага. Го налага, да. Така. А кажете ми, дали има заинтересирани во странство? Пространство за овој ваш производ? Бидејќи станува збор за нов производ, во комуникација сме со повеќе фирми од странство, да видиме каде можеме да го пласираме. Имаше еден интересен контакт со Тајван. Тајван? Каде таму, што... да, јасно. Каде што имаше така за почеток големи количини, меѓутоа некако спласна таа работа заради ред муабети што ги почувствувавме во дописите. А во овој момент најмногу разговараме со соседните земји. Значи, Србија, Бугарија... Удрам реке туја мисија. Ти ги пепло сам. Далеко Тајван. Со кинезите да си немаме работа, вика. Слушай, немој така да мислиш. Знаеш, за CD-ата? CD, обично празно. Да. Знаеш, тоа е холандска инвенција, на Филипс. На Филипс. Да. И Филипс им се јавува утај на неколку компанији кои произведуваат бланко CD-а. Ека, произведувате наш производ кој ние заштитен. Толку и толку од продажбата, ако вие го продавате цент, нам ни треба мили цент. Ека, значи да си ги правата на ова. Мејли ми спратиле, дописи, све. Одговорот им бил, Тајванци ја ха-ха-ха, хи-хи-хи. За месец дена. Еве да малце да ги искирикирам ситуацијата, ама визуелизира ја, баш буквално вака се случи. 98-99 година. Значи, два црни хеликоптера без ознаки, 15 души со маски, со Googles, фул опремени, влегуваат во компаниите, ги земаат CEO-ата, ги пакуваат, ги носат на суд, овие веќе под стрес подпишуваат и све се искешира. Се збори за огромни милионски суми. Не сме ние моќни толку да ангажираме луѓе ние, во црно. Ние, немаме Black Hawk и Black. Такви, ама имаме јади бурек, се гледа интернационал. Се шегувам. Може и приватно да поразговараме, баш ме интересира зошто би се случувало тоа што се случува, но интерес за ова има. Дали има интерес за вашата технологија да се откупи, да се развие? Предпоставувам или конкуренцијата прави, па се ги натеравте и они да размислуваат на оваа тема? Да, во моментов се остваруваат контакти со заинтересирани фирми. Очекуваме позитивен одговор, па сега се е тоа во процес. Затоа што ви реков, во јуни месец заврши проектот со Фондот за иновации и сега е во следната фаза стварањето контакт со потенцијалните клиенти кои што можат да откупат технологија или пак готов производ и така натаму.
Ви честитам на успешната работа. Драго ми е што се запознавме. Мене исто така. Прв пат се гледаме во живот. Не, друже, знаеш што мислев? Мислев да одзумираш од него и да зумираш овдека. Многу ми се свиѓа. Гле, ваков производ, јо што пишуе Made in Macedonia. Не е фиром, не е прашалници или кони, е кифлине со крем. Едноставно, овака, без ни мака, ништо. Да, тоа е ласерски изгравирано, не се брише никако, така што... Вие го произведувате, све ова го имате во производниот процес, можете да го постигнете? Да, ова е се македонски производ, 100%, нели, освен она што во Македонија не може да се набави, односно не се произведува, инокс не се произведува, таа пластика и така натаму. Нашиве не прават 18-10, значи? Не. Нема кај нас. Нема, нема. Меѓутоа, електрониката и овие полутопки се произведуваат тука, во Охрид, да речеме. Дарис инженеринг само... Да, во Охрид овие полутопки се произведуваат, довршете, извинете. Да, електрониката, исто плочката веќе во завршна фаза, нов модел и така натаму. Во Скопје, мајстори, професионалци ја работат оваа работа околу изработката по цртежи, нели, на сите овие составни делови. Го составуваат, испитуваме, ставаме во кутија. 100% има вработени вашата компанија? Во компанијата сум само јас вработен, меѓутоа се ова се работи со кооперанти. Со кооперанти, е така, добро, добро, добро. Како ви оди? Фала му на Бога, не се жалиме. Не се жалиме. Може и подобро, секогаш го имаме оној проблем, веројатно со сите македонски производи, а тоа е македонскиот синдром. Што е тоа? Дека ако е нешто наше, тогаш не мора да биде добро. Значи, веќе се соочуваме на терен со тој проблем, каде што може би имаме повеќе проблем со пласирањето заради тоа што е домашен производ, отколку доколку истиот производ како трговска роба би дошол од странски производител. За жал. А вие давате и гаранција и сервис? Сите можни сертификати, добиени од исти лаборатории во кои што испитуваат и останатите. Да речеме, французите се малку по... себични па испитуваат во собствени лаборатории. Меѓутоа, сите овие други испитуваат во истата лабораторија во која што е испитан и овој громобран. Наместо да пишува Веда Тотал, пишува, да речеме, друг бренд. Истите сертификати се, дури ние имаме и CE ознака со испитување за тие CE параметри. Институт за јавно здравје дека не е радиоактивен. Нострификација од електрофакултетот во Скопје, така на така. Ке видиме после, сега идеме со реклами, па после ќе продолжам со емисијата. Ако не светам, ќе ги угаснеме светлата. До, се шегувам. Ви ја предавам штафетата, ака се осетив комаршало, чубаво. На вистина, изворедно. Благодарам уште еднаш, ви посакувам успех и ви стојам на располагање. Сепак, македонски производ, наш човек. Ве поддржувам, што можам да ви помогнам, тука ви стојам на располагање. Фала ви многу. Се надевам на успех секако. Почитувани гледачи, тоа беше се за првиот дел од емисијата. По рекламите се враќаме назад во студио.